Јас тога живе не во моноспитал, во градот Мижо Телаж. Во тој град улиците беа поплочени со чоколадни бомбони, а над нив имаше вакви светилки над 100 милиони. Затоа Киро Думев е најомилениот возрасен лик меѓу децата и писател кој што совршено го разбира детскиот свет. Доказ за тоа се и воодушевените детски лица кои што денеска во еден глас ги кажуваа неговите стихови. На промоцијата на неговата најнова книга за деца «Било и се скрило» во издание на Македоника Литера. Затворештвото на Дунев пред претежно младата публика се обрати доктор Ана Витанова-Рингачева, која рече дека Киро Дунев е најголемото дете сокриено во тело на возрасен човек. Сакам да ви кажам дека всушност Киро Дунев е најголемото дете што јас го познавам. И во душата, иако вака го гледате со бели коси, значи подостарен дедо, меѓутоа верувајте, тој во душата е се уште дете. И затоа совршено ве разбира, и затоа пишува за вас, вие сте неговата најголема инспирација. Треба да знаете дека Киро Дунев е човекот кој што авторот за деца, кој што е најпреведуваниот македонски автор. Значи него го читаат вашите другарчиња и во Турција, во Србија, во Украина, значи надвор од нашата земја, така, во Бугарија и така. Заради тоа што Киро Дунев не е само автор кој што пишува за вас, дечиња, туку во неговите песни, во неговите раскази, во неговите романи и ние возрасните наоѓаме одговор на безброј прашања што вие децата не ги поставувате, а ние не можеме да одговориме, да дадеме одговор доколку не се книгите на Киро Дунев. Затоа јас растам со неговите книги, растеле генерации пред мене, растете и вие и верувајте ми, неговите книги, неговите приказни, романи, раскази, се што пишува за вас е една литература која што ќе ве направи еден ден подобри луѓе и вистински граѓани на ова општество. Промоцијата се одржа во фоајето на Центарот за култура Антон Панов во рамките на мини-саемот за книга на издавачката куќа Македоника Литера.